Вкупно гласаа 105 пратеници, од нив за предлогот гласаа 62 пратеници, од гласањето никој не се воздржа, а против гласаа 43 пратеници. Констатирам дека пратеникот Талат Џафери е избран за претседател на Собранието на Република Северна Македонија. Го молам претседателот на Собранието да го повторува по мене текстот на свечената изјава. Изјавувам дека функцијата претседател на Собранието на Република Северна Македонија ќе ја вршам совесно и одговорно и ќе го почитувам Уставот и законите на Република Северна Македонија. Дека функцијата претседател на Собранието на Република Северна Македонија ќе ја вршам совесно и одговорно и ќе го почитувам Уставот и законите на Република Северна Македонија. Го молам претседателот на Собранието да ја потпише свечената изјава.